Вчера околу 13 часот на улица ЈНА во Гостивар, полициски службеници на СВР Тетово надворешна канцеларија за криминалистички работи Гостивар лишиле од слобода 54-годишник од Скопско Студеничани, осуден на затворска казна за сторени повеќе кражби и тешки кражби, а кој се барал со потерница. Тој се сомничи дека изминатите три години на гостиварското подрачје извршил неколку тешки кражби, претежно во цркви, како и повеќе тешки кражби на други подрачја во нашата држава, исто така најмногу во верски објекти. Задржан е во полициската станица Гостивар и по целосното расчистување и документирање на случајот ќе му бидат изготвени соодветни поднесоци, по што ќе биде спроведен во казнено-поправната установа Идризово во Скопје за издржување на затворската казна. Вчера исто така околу 21 часот и 10 минути во близина на угостителски објект на улица Илинденска во Тетово, со повреди во без сознание бил пронајден 36-годишник од Тетовско Ново Село, кој по кусо време дошол при свест, а според негово кажување, повредите му ги нанеле повеќе лица кои претходно го отстраниле од објектот во кој престојувал. На местото исто така биле затекнати и шест други лица, при што од слобода била лишена косовска државјанка на возраст од 47 години, инаку сопственичка на објектот. За настанот е известен јавен обвинител. Се преземаат мерки за расчистување и документирање на случајот. Во текот на вчерашниот ден исто така во 12 часот и 30 минути било пријавено дека на улица Љуботинска во Тетово патничко моторно возило Мерцедес со тетовски регистарски ознаки, управувано од 53-годишник од село Синичане, удрило во велосипед кој го управувал 74-годишник од Тетово. Во несреќата велосипедистот се здобил со тешки телесни повреди, констатирани во клиничката болница Тетово, каде бил пренесен за укажување на лекарска помош. Извршен бил увид на местото на настанот од екипа од СВР Тетово.